Дневникот на регионалната телевизија О2 ќе гледате. Владата го усвои законот за употреба на јазиците. Зоран Заев истакна дека законот за јазици значи затворање на прашањата од интерес на граѓаните. ВМРО ДПМН нема да го поддржиме законот за двојазичност. Локални избори ќе има на 15 октомври. Премиерот Заев изјави дека за кандидатот за градоначалник на Охрид ќе одлучат анкетите. Презентација на опремата од вежбата Dragon Guardian 17 пред Стружани. СДСМ Дебрца обвинува нетранспарентна постапка за распределба на средствата за финансирање на граѓански организации. Се уште активни пожарите ширум државава. 150 велосипедисти и бројни љубители на велосипедизмот и забавата одговорно мрнаа со прст со цел зачувување на животната средина и собирање на отпадот. Битолските актери премиерно ќе изведат сон на летната ноќ на Охридско лето. Ова се само дел од настаните кои ги обработувавме, а ова издание го започнуваме со законот за јазици кој што беше синоќа усвоен од страна на владата на Република Македонија. Со овој закон, како што рече премиерот Заев, се унапредува употребата на јазиците на сите заедници во Република Македонија. Според премиерот, сите одредби во законското решение се согласно член 5 од Уставот. Со законот за употреба на јазиците ги затвораме прашањата во интерес на граѓаните и горди сме на тоа, рече премиерот Зоран Заев по усвојувањето на текстот на законот од страна на владата. Го ветивме овој закон како дел од нашиот концепт едно општество за сите граѓани и со негово усвојување покажуваме дека нема од што да бегаме, истакна Заев. Со законот ќе се прошири употребата на службениот јазик што го зборуваат најмалку 20% од граѓаните, што значи дека законот согласно ова ја проширува употребата на јазиците во институциите и ќе овозможи на граѓаните да комуницираат со државните институции на својот мајчин јазик. Заменик премиерот заложен за спроведување на рамковниот договор Хасби Лика истакна дека со одлуката за усвојување на законот за јазици владата покажа подготвеност за придвижување на работите на напред. Сиќе диним брам чеверија миратој лиджин. Почитувани граѓани, како што знаеме, на вчерашната седница владата го усвои законот за јазици во Република Македонија. Со ова владата докажа дека е подготвена да води процесот на напред. Освен јазикот во последното, особено во прошлата недела, ова влада постигна еден важен договор за добри соседни односи со Република Бугарија. И со ова, владата покажува дека има сила за да ги води процесите таму каде што сите ние сакаме. Заев нагласи дека законот е во согласност со Уставот и рамковниот договор, а за отворените прашања како што е употребата на албанскиот на униформите на армијата на Република Македонија и на парите, рече дека ќе се бара мислење од Венецијанската комисија, орган на Советот на Европа за правни анализи. Во продолжение изјавата на пратеникот од ВМРО ДПМН Антонио Милошовски во врска со законот за употреба на јазиците кој што владата на Република Македонија го изгласа синоќа. Прво, вчерашниот предлог закон за двојазична Македонија од господинот Заев се коси со Уставот на Република Македонија. Доволно е да го видите првиот член од Законот за двојазична Македонија, кој го предлагаат Заев, Хасби Лика и Радмила Шетиринска, и ќе видите дека овој закон и овој член се коси со уставните норми од Уставот на Република Македонија. Ние не можеме, ниту смееме да поддржиме закон кој што е спротивен на Уставот. Второ, долго време предупредувавме и за време на изборната кампања и после изборната кампања, дека Заев е марионета, која што не ги штити македонските национални интереси, туку истите ги распродава, преку тиранската платформа, преку договорот со Софија, а се со цел да се искупи од кривичните дела кои што ги направил. Кредитот го платја Република Македонија, нашите национални интереси се дадени на распродажба за да се заштити желбата на господинот Заев, неговата алчност и лакомост и амбиција да остане како премиер на марионетска влада. Од друга страна, тоа што е кукавички направено и сметаме дека не соодветствува со досегашната пракса, е што на овој предлог закон
на господинот Заев, Хасби Лика и Радмила Шетеринска за двојазична Македонија е ставено европско знаменце. Тоа е злоупотреба на европското знаменце за закон кој што нема врска со усогласувањето на македонското со европското законодавство. Председателот на Собранието на Република Македонија Талат Џафери утре ќе подпише решение за распишување избори за членови на Советите на Обштините и Советот на град Скопје и за градоначалници на Обштините и за градоначалник на градот Скопје, соопштија од неговиот кабинет. Премиерот Зоран Заев, одговарајќи на нашето новинарско прашање, потврди дека локални избори ќе има на 15. октомври. Во однос на тоа со кој кандидат СДСМ ќе оди на локалните избори во Охрид, Заев истакна дека за тоа ќе одлучат анкетите. Партиите во Република Македонија, парламентарните партии, се договорија за првата половина на октомври со фиксен датум 15. октомври. До сега не гледам никакви причини за одлужување на изборите. Напротив, јас мислам дека утре Председателот на Собранието ќе го донесе актот, односно ќе донесе решение за распишување на изборите, кои што согласно законот е дефинирано помеѓу 90 и 70 дена од денот на одржување на изборите. 70 дена, колку што знам јас, се токму утре, 6 август, за да може изборите да бидат на 15 октомври. Ние постапките ќе ги продолжиме веднаш после 20 август, кога се враќаат сите од одмори, кога пополека се завршува туристичката сезона, за да можеме да продолжиме преку анкетирање, да ги видиме најдобрите кандидати, најдобрите не за Заев, за Шекеринска, за Спасовски од делот на СДСМ, туку најдобрите за граѓаните. Сакаме да го слушнеме гласот на граѓаните преку анкети тие да ни кажат кој на вистина тие го посакуваат за свој татко или мајка на градот кој што, во кој што живеат, имат свои перспективи за војднина, согласно тоа и така ќе ги донесеме одлуките. Некаде знам во првата половина на септември веќе се поднесуваат кандидатските листи, кампањата почнува од 25 септември. Обштинската организација на СДСМ Дебрца со соопштение во кое наведува дека градоначалникот на Обштина Дебрца Игор Трајковски делел обштински пари на роднински и партиски подобни граѓански организации. Во продолжение на соопштението се вели, распределбата на средствата од буџетот на Обштина Дебрца наменети за финансирање на граѓанските организации во изминативе 4 години се карактеризира со крајно нетранспарентни постапки, коруптивни и непотистичко постапување на градоначалникот, при што обштинските пари во голема мера се делеле на роднински и партиски подобни здружиња на граѓани, без почитување на прописите за спречување на корупција и судирот на интереси, како и критериумите утврдени со одлуката за критериуми и постапката за делба на финансиски средства на здружение на граѓани и фондации од буџетот на Обштина Дебрца донесена од Советот на Обштината. Средства добиле издружение на граѓани кои се регистрирани на територијата на други општини, што е спротивно на критериумот според кој за да се добие средства здружението мора да действува на подрачјето на Обштина Дебрца. По локалните избори новата локална власт предводена од СДСМ ќе изврши ревизија на распределбата и трошењето на општинските пари од страна на граѓанските организации. Во иднина ќе обезбедиме транспарентни постапки и распределба на средствата преку јавни повици и доставени предлог проекти со непосредна контрола на трошењето на доделените средства, се додава во соопштението на СДСМ Дебрца. Се уште активни пожарите широм држава. Според проценките, кај македонски брод изгорела 70% борова шума. Во гаснењето на пожарот вклучени се повеќе од 100 луѓе, како и авиони на Дирекцијата за заштита и спасување на армијата на Република Македонија и два воздухоплови од Турција и Бугарија. Во продолжение да ја слушнеме телефонската изјава на директорот на Дирекцијата за заштита и спасување Шабан Салиу. Кај македонски брод, кај село Растеш, гори нискостеблесна шума и пожарот е активен, али не од таков интензитет како што беше. Активен е и само во Велешко, во Чашка, Нежилово, село Нежилово и во Дреново. Во Тетово имавме пожар активен во село Копанце и село Гургурница, меѓутоа гори трева и пасиште, значи никаква опасност. Во Гостивар пред неколку минути ни се има јавено, гори во Јеловце и во Здуње, во соработка со заменикот директор, мислам дека ќе се испрати еден воздухоплов хеликоптер. Пожар имаме активен во село Јанковец, во Дабова шума, некаде околу 3 хектара гори. Во Скопско,
активен е пожарот во село Мора, во Карпуш, во кај село Радуша, Сарај гори нискостеблесна шума, Крушево гори нискостеблесна шума прематава на Кривогаштани, таму се присутни од дирекцијата заштита и спасување и пожарот е под контрола. Значи, у нас во Матка, што гореше предходниот период, беше вчера во утринските часови локализиран, односно целосно изгаснет, за да во попладневните се реактивира. Меѓутоа, и таму во овај момент е под контрола пожарот. Вчера во Струга се одржа презентација на воени возила и опрема на армијата на Република Македонија и на армијата на Соединетите Американски Држави во Европа, која е дел од заедничката воена вежба Dragon Guardian 17, а која се одвива согласно програмата за цивилно-воена соработка со локалните самоуправи. Презентација на опремата која е дел од вежбата Dragon Guardian 17 пред граѓаните на Струга. Посетителите на презентацијата има можност да се запознаат со припадниците на двете армии, да поразговараат со нив во однос на професијата војник, да се запознаат со личното вооружување кое го користат војниците, да ги погледнат возилата и опремата која користат инженерските единици при изведувањето на своите задачи, како што се детекција и острнување на минско експлозивни средства и воедно да се запознаат со средствата и методите за заштита од атомско, хемиско и биолошко оружје која користат четата на АПХО. На презентацијата во Струга присуствува заменик министерот за одбрана Бекиму Максути, командантот на полкот за специјални операции, бригадниот генерал Орце Јордев, високи војни лица од Вториот конјички полк, како и представници од локалната самоуправа. Во рамките на цивилно-војната соработка со Општина Струга се одржи пријателски фудбалски натпревар меѓу екипата составена од инженерските единици на АРМА и на армијата на САД и екипата на фудбалскиот клуб Струга од Струга. Мрни со прст продолжува со активностите за подигнување на свеста на граѓаните за различните можности за обштествени промени кои се во доменот на секој поединец. Во рамките на еко-велосипедската рекреативна тура Tour de Lakes, 150 велосипедисти и бројни љубители на велосипедизмот и забавата одговорно мрдаа со прст со цел зачувување на животната средина и собирање на отпадот. 150 велосипедисти и бројни љубители на велосипедизмот и забавата одговорно мрдаа со прст со цел зачувување на животната средина и собирање на отпадот на 150 и 90 километри стази и охридските плажи. Во рамките на еко-велосипедската рекреативна тура Tour de Lakes, која во еден ден ги обедини Охридското езеро, Преспанското езеро и Галичица. Велосипедистите беа опремени со специјални ранчиња во кои тие можеа да го сочуваат својот отпад во текот на возењето, а по завршувањето на долгиот предизвик се придружија на околу 600 посетители на почетната точка од турата на Охридската плажа кај Дивоно, на само 1 километар од Охрид, каде преку забава ја чистеа плажата и уживаа во прекрасниот празничен ден покрај Охридското езеро. Граѓанската иницијатива Мрдни со прст продолжува со активностите за покривање на јавната свест за индивидуалниот придонес и одговорност при решавањето на обществените прашања со кои граѓаните се соочуваат во своето секојдневие. Мрдни со прст ги размрда и посетителите на фестивалот Outdoor Festival Wedding Крушево, кој се одржува викендов на Крушевското езеро. СВР Охрид поднесе прекршачна пријава против 4 американски државјани со македонско потекло. Поради постојање основи на сомнение дека сториле прекршок по член 27 од Законот за прекршоци против јавниот ред и мир, во поднесената прекршачна пријава опфатени се 22-годишниот ДЛ и 20-годишниот ФЛ по потекло од Струшкото село Радолишта, како и 24-годишниот МХ и 21-годишниот АХ со живеалиште во Алјаска. Утрово во 5 часот и 50 минути пријавените се затекнати на пешачката патека при движење од правец на дискотека парк кон каналот Студенчишта, како вршат оштетување и корнење на засадените дрвца од средишниот дел на патеката. Потоа пријавените целосно откорнале и целосно уништиле две садници, а поголем број делумно ги оштетиле. Лицата се приведени и по брза постапка се спроведени во основниот суд во Охрид.
Љубителите на театарот вечера на сцената на Долни Сарај со почеток во 21 часот ќе имаат можност премиерно да ја погледнат представата Сон на летната ноќ во изведба на Битолскиот народен театар. Представата е на текст од Вилијам Шекспир, а на фестивалот Охридско лето ќе биде изведена премиерно. Народниот театар од Битола вечерва на фестивалот Охридско лето примерно ќе одигра театарската представа Сон на летната ноќ на текст од Вилијам Шекспира во режија на Џон Блондел. Зоран Лјутков, драмски селектор на Охридско лето, вели дека оваа представа е една од двете премиери предвидени за годинешното фестивалско издание. Ова не е прва соработка на Битолскиот театар со Џон Блондел. Тие веќе имаат позади себе успешна соработка, долгогодишна и многу успешни проекти. Директорот на Народниот театар од Битола Иван Јерчик нагласи дека овој театар е долги години присутен на фестивалот Охридско лето со свој премиери, а режисерот Џон Блондел е нивен голем соработник и пријател. Имавме една затворена премиера на Сонот на летната ноќ во Битолскиот народен театар, на кој што на наше огромно изненадување поканивме некои луѓе да ја гледаат, но на крајот се собра огромен број на публика, салата се наполна, представата помина одлично и се надевам дека истото ќе се случи и на сцената на Горни Сарај. Имавме неколку дена проби и мислам дека одлично се залепи за просторот. Режисерот на театарската представа Сон на летната ноќ Џон Блондел изјави дека е огромна чест што повторно се враќа на фестивалот Охридско лето и оти во овој проект учествуваат многу способни актери. Станува збор за една огромна представа која што учествуваат исто така огромни и многу способни актери од Битолскиот театар, на кој што сакам да ги поставам неколкуте фабулозни одлични нивоа што ги представува овај текст на Шекспир. Имаме можност да видиме мултидимензионалноста на оваа представа. Сакаме да видиме магијата, значи се што ни отвара оваа приказна. По трет пат ја работам Шекспир во превод на Драги Михајловски и заради тоа го одбрав ова дело, кој за мене представува едно огромно и значено од палетата на Шекспир. Улогата на Титанија во представата ја игра актерката Катерина Аневска, според која соработката со режисерот Блондел е огромно искуство. Ова е моје омилено дело од Шекспир и дефинитивно представува извор на мотивација за многу режисери и уметници од целиот свет. За поставката со режисерот Блондел, драматургот на Сон на летната ноќ, Билјана Крајческа рече дека представува спој на две различни култури, како тие да се вметнат во актерскиот израз со оглед на различноста во размислувањето. Делото на Шекспир отвора ова посебно дело, Ноќ против ванден или Сон на летната ноќ, отвора многу проблеми, од проблемот на власта, до проблемот на љубовта. Накрат стигнавме до една наша заедничка приказна, која што се однесува на тоа што значи не само да сакаш, но што значи нешто да добиваш и што значи кога нешто ќе изгубиш, кога луѓето добиваат власт, љубов, моќ, кога ќе го изгубат тој свет, дали се само спомените оно што остануваат, колку се променува се, што ќе се случи со светот, бидејќи многу беше интересно, бидејќи Џон истекот на процесот постојано зборуваше во параболи, односно во приказни од неговиот личен живот. Шекспировата драма Сон на летната ноќ ќе се одигра на сцената на Долни Сарај со почеток во 21 часот. Четири члени од женски акустичен бенд Фрајле вечерва пред охријани и туристите на плажата Градиште 2. Концертот започнува во 22 часот. Членките на бендот велат дека македонската публика е секогаш расположена да пее на нивните настапи. Извонредниот акустичен бенд Фрајле од Нови Сад, Србија, вечерва пред охријани и бројните туристи. На плажата Градиште 2 ветуваат вистинско музичко доживување. Фрајле во текот на вчерашниот ден уживаа на изворите на Охридското езеро. Четири члени од женски акустичен бенд ги освојува срцата на публиката од 2009 година, кога е основан бендот. Бендот успева во текот на еден концерт публиката да ја задржи подеднакво заинтересирана, изведувајќи од руско-циганска музика до актуелни поп-рок и авторски теми. Дојдовме еден ден порано да се подготвиме. Публиката кога и да дојдеме е многу расположена. Кога пееме на концертите, публиката пее со нас во три гласа. Тоа на друго место не сме го виделе. Убаво пеете, како народ сте музикални, а ние како група мораме да бидеме убаво наштимани да можеме со публиката заедно да пееме.
Членовите на бендот фрајле се Марија Мирковиќ, Наташа Михајловиќ и Јелена Иневена Буча. Предходно тие пееле во различни бендови, а по првите заеднички свирки сфатиле дека на луѓето им се допаѓа тоа што го прават и почнале да работат заедно. Името фрајле означува војводинско поднебје. Бендот станал препознатлив по обработките на поп-рок, соул и R&B песни на интернет и настапите во клубовите. Поради оригиналниот музички и сценски израз биле поддржани од повеќе српски пејачи и јавни личности. Првиот сингл го објавиле во 2010 година, а првиот албум во 2012 година. За брзо време стануваат познати по фантастичната музичка изведба и уникатниот стил со која освојуваат публиката со вкус на Балканот. Настапот на бендот Фрајле започнува во 22 часот, а за сите кои сакаат да уживаат во истиот, Александрија 1 воведе специјална линија од Охрид до градиште. Тргнувањето е во 21 часот од градското пристаниште во Охрид, а враќањето во 1 часот по полноќ. Во дневникот на ОДВА следува временската прогноза. Времето денеска во Охридско-Струшкиот регион беше сончево и многу топло со слаб ветер претежно од североисточен правец. УВ индексот имаше вредност 9. Максималната температура се движеше во интервал од 35 до 42 степени. До четврток подрачјето на Македонија ќе биде под влијание на стабилна и многу топла воздушна маса, што ќе овозможи продолжување на периодот на претежно сончево и многу топло време. Од понеделник во западните делови на земјава ќе има известно зголемување на облачноста, а ќе има и услови за изолирана појава на краткотраен пороен дошт со ретки грмежи. Во поголем дел од земјава максималната температура ќе достигнува над 35, а на места вдолж по Ардаријето ќе надминува 40 степени. УВ индексот и понатаму ќе биде многу висок со вредност 9. Промена на временската состојба се очекува в петок кон сабота. Почитувани, на регионалната телевизија ОДВА го следевте дневникот. Ви благодариме на вниманието. Пријатно.